Питката вода за пиење неконтролирано се троши и од компании, и од институции, и од граѓаните на Скопје. Индустријски објекти користат вода колку жителите на неколку општини во градот. Се прскаат требници, се наводнуваат бавчи, се приклучува на диво на водоводната мрежа. Водоснабдителниот систем на главниот град е проектиран за 400.000 жители. Обслужува, речи си, милион луѓе. Изворот Рашче повеќе не може да го издржи притисокот од неразумното користење на водата. Гледајте, разбистри се!